многу е битна и свеста кај сите патници кои што доаѓаат. Прво е многу битно да се избегнат патувањата, посебно во критичните региони. А има се повеќе заболени во сите земји. Има се повеќе заболени во Франција, има во Германија, има во Грција, се повеќе заболени. Многу често се случува да голем број на случаи се откријат за кратко време, заради тоа што се пуштени голем број на тестови и наеднаш да за многу кратко време една земја од средно премине согласно број на заболени случаи во високо ризична, според листата на Светската здравствена организација. Така да апелирам да не се патува и апелирам да се почитуваат овие мерки.